Во половина од регионите во Италија повторно се воведени строги рестриктивни мерки поради новиот бран на инфицирани од COVID-19, делумно и од новите мутации. Новите мерки доаѓаат на една година од првиот бран на коронавирус во Италија, кога беше најкритично. Il ricordo di quel che è accaduto la scorsa primavera è vivo e faremo di tutto per impedire che possa ripetersi. Sulla base dell'evidenza scientifica, il governo ha adottato oggi misure restrittive che abbiamo giudicato adeguate e proporzionate. Градот Нью Йорк, кој исто така беше тешко погоден од пандемијата, одржа комеморација за 30.000 жртви од COVID-19 во изминатата година. It's a number we can barely imagine. More New Yorkers lost than in World War II, Vietnam, Hurricane Sandy, and 9/11 put together. Every family touched in some way. Во Бразил дневните стапки на починати од COVID-19 се рекордни, а вкупниот број надмина 275.000. Болниците се преполни, повеќето бизниси во земјата остануваат затворени, но председателот Болсонаро е против заострување на мерките. Во меѓувреме неколку земји во светот го запреа вакцинирањето со вакцините на AstraZeneca, за да се истражат случаите на згрчување на крвта или внатрешни крварања на оние што ја примиле. Представници на Норвешка соопштија за 3 случаи со здравствени проблеми на луѓе кои примиле вакцина, но додаваат дека е многу рано за да се каже дали проблемите се предизвикани од вакцината. И Бугарија ја паузира вакцинацијата откако една жена почина од срцеви проблеми, но и за овој случај нема доказ дека причина е вакцината. Од AstraZeneca тврдат дека вакцината е безбедна и од и вкупно само 37 регистрирани случаи на компликации е иста стапка како и кај другите лиценцирани вакцини. Светската здравствена организација ги истражува овие проблеми, но вели дека засега нема причина за запирање на вакцинирањето. Светската здравствена организација ја одобри и вакцината на Johnson & Johnson, од која е доволно само една доза. Оваа вакцина доби одобрение и од Европската Унија. Уште една американска фармацевска компанија, Novavax, соопшти дека произвела вакцина која е 96% ефикасна во заштита против доминантниот COVID-19 вирус, а 86% против британската мутација. За јужноафриканската има малку испитувања, но компанијата тврди дека успешноста е 55% против инфицирање, но целосно превентивна против сериозно заболување или смрт. Вакцината на Novavax е блиску до одобрение во Соединетите Американски држави.